Почитувани студенти, добродојдовте на првиот академски час в учебната 2019-2020 година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Јас како ректор на Универзитетот, секоја година, во моето обраќање кон студентите, зборувам за некои прашања за кои сметам дека се важни за вас како студенти, за вашата иднина, за вашето учество во промените на нашето општество. Исто така и оваа година јас ќе зборувам за темата високо образование, односно ќе споделам со вас некои мои размислувања за оваа тема, бидејќи вие сте на една високообразена установа. Почитувани, високото образование во целина, како и теоријата и праксата на универзитетите, поминале долг еволуцијски пат или процес, од Платоновата академија до Хумболтовата идеја за комунистички универзитет, па се до Болонскиот процес и неговата современа критика и негација. Ова еволуција од антиката и просветителската идеја на знаењето и универзитетот, па се до современите противречни неолиберални идеи и искуства, приватизација и комерцијализација на високото образование, секојш потикнувала обществени развојни конфликти и дилеми. Системот и идеите за образование еволуирале од принципот на социјална праведност и универзалното право на образование, како основно човеково право, до знаењето како роба, или така наречено предприемачко високо образование, или универзитет чии резултати се мерат со комерцијални или економски параметри. Анализата на позитивните и негативните придобивки на тие процеси е неминовна, не само поради академските причини, тука и поради практичните причини за понатамошниот развој на системот на високото образование, ако последица на обштвените процеси и промени. Глобалната и локалната економска криза, големите фискални дефицити и јавни долгови ги потекнуваат властите да бараат решение во приватизација на високото образование или на некои негови делови, со што сакаат да го намалат јавниот трошок кој оди во образованието. Овој процес има различни, често многу неизвестни обществени последици за универзитетите и факултетите, студентите, нивните родители, даночните обврзници и граѓаните воопшто на стопанските обществениот развој на самата заедница. Во последните години, како реакција на овие процеси, зајакнуваат глобалните движења и идеи кои се противат на влијанието на моменталната економска криза врз образовните системи, јакнењето на стопанство врз образованието, намалувањето на средствата за јавно образование, дискриминација и исклучување на одделни социјални групи од системот на образование, односно се повеќе движења се залагаат за образование како основно човеково право, кое треба да биде јавно добро и исто да служи на јавниот интерес и образование кое мора да возможи академска слобода и слободен избор на научна дисциплина. Процесот на глобализација, како и да биде тој поем дефиниран, внесува големи промени во сите сегменти на современото општество на живење на човекот, па така и во сегментот на универзитетот. Глобализацијата и либерализацијата доведува до редистрибуција на богатствата од сиромашните земји и поединци кон богатите. Новиот либерален конзенсус не овозможи и покрај своето ветување зголемување на степенот на индивидуалните слободи, туку ги намали воведувајќи културата «Победникот зема се», како во песната на Аба што ја слушнате «The winner takes it all». Политизацијата и екоминизацијата на универзитетите се повеќе својот фокус го насочува кон материалното и богатството на некон луѓето. Најчестата модерна идеја на обществото базирано на знаење, универзитетот и образованието опасно го редуцираат на категорија на понуда и побарувачка. Знаењето, на кое се повеќе се инсистира, се сведува на продажба на знаење и вештини без многу разбирање, а таа во својата суштина представува умирање на знаењето, а посебно умирање на мислењето и разбирањето. Со тоа во условите на глобализација и либерализација се засврствува елитистичката положба на богатите, наспроти поголемиот дел на сиромашните, обезправените и исклучените, кои неприватно ја губат можноста за остварување на подобар живот. Овие процеси како резултат имаат понатамошно расслојување и доведуваат до зголемување на општествените недоразбирања и тензии, а на тие основи секој дека не може да се гради добро општество. Не е спорно дека образованието и науката имаат економски функции. Не е спорно дека образованието го потикнува зголемувањето на стопанскиот развој и раст и отварањето на нови работни места и креирање на амбиент за развој на општеството. Но во добро општество тоа не е и не може да биде единствената функција и цел на образованието и знаењето. Покрај економската функција, образованието и знаењето во добро општество имаат и други функции, како што се на луѓето им овозможи да управуваат сами со себе, така што ќе можат вистински да уживаат во животот. Секој поединец има право на остварување на својот животен сон, на идејата да живее подобро и никој нема право во тоа да го спречува.
Дури и во обшеството како колективна заедница на поединци имаме оврска меѓусебно да си помагаме во остварувањето на тие цели. Тоа е обшествената хармонија. Значи образованието ја зголемува способноста на поединецот и обшеството, односно служи за збогатување на животот и уживањето во него. Незаменлива е обшествената функција на образованието во процесите на возможување на демократијата, што подразбира поквалитетна соработка меѓу луѓето и народите. Вистинска демократија не е возможна без образовани граѓани. Многу е полесно да се управува со необразовани граѓани на кои мислењето и постојувањето на прашањето зошто им е туѓо. Поради тоа тоталитарните недемократските општества правеле се за граѓаните да не се образуваат, односно во рамките на својата логика развивале образование за елитата која управува, односно на граѓаните им обезбедат идеолошко насочено и неслободно образование кое е во функција на елитата на власт. Важен критериум за добро општество е токму неговата способност да финансира и развива јавен систем на образование за сите свои граѓани, односно да се избори против нелошиот облик на дискриминација, а тоа е дискриминацијата во шансите за образование, кое представува основа за напредок на поединецот во општеството. Современото македонско општество е исправено пред голем предизвик да се одбрани од идејата за елитизам и неправда, да се одбрани од идејата за трансформација на знаењето во елемент на функција на производството и пазарна размена, односно да се избори за знаење како фактор на развојот, но изголемување на човечките слободи во нешироко смисла на зборот. Тоа е воедно и пат кон демократија и развој на добро општество. Поимот на образование и добро општество денес многу често се употребува. Цврстата врска помеѓу овие два поими е потполно разбирлива, бидејќи разговорот за образованието секогаш го подразбира одговорот на прашањето во какво општество сакаме да живееме. Општество бидејќи да живееме. Трансформацијата и промените во образованието е секогаш искра за промена во општеството. Бидејќи образованието не е само дел од општеството, туку тоа е двигател на развојот и промените во општеството. Затворените и недемократски општества не се склони кон развојот на системот на образованието или сакаат да развијат затворен систем на образование кој во функција на одржување на идеолошките матрици и репродукција на затекнатите односи на моќ, додека демократските општества на образованието му даваат многу голем потик водејќи сметка за неговиот потенцијал за прогрес и обществени промени. Историски гледано, кризата во образованието или кризата во образовните системи, како и бројните реформи на образовната дејност, секогаш по правило се во врска со обществените и стопанските кризи и трансформации. И се случува и денес. Современиот свет во глобала, а посебно оној дел во кој го нарекуваме Запад, на кој ние му припаѓаме или бар така сакаме да мислиме, го има зафатено едно од најголемите општествени кризи кои веќе трае повеќе години. Засега се уште не се на повиток задоволителни одговори на главните проблеми и прашања, а кризата поприма се посложени, покомплицирани односи и форми и содржини. Бидејќи современиот свет е глобално интегриран, така да и проблемите имаат глобален карактер. Таквите проблеми бараат глобални решенија и глобални одговори. Потребата е глобална координација која е многу тешко да се воспостави во услови кога се уште присутни судири и меѓусебно беспрештетно надпреварување меѓу државите и народите. Современиот свет е соочен со железниот закон дека не смее да се заостане. Токму овој закон стана закана за живот и преживувањето на сите. Ова предупредување на еден славен германски филозоф, чија работа го одбележа 20-тиот век, секој треба да се има на ум во разговорот за промените во сферата на образованието. Светот во кој живееме во потполно се променет. Потполно е поинаков и различен од оној кој постоеше до вчера. Барем така изгледа во неговата појавност. Меѓутоа, колку и да ни се чини дека тој се менува во својата појавност, дека имаме на располагање се поголема разновидност на роба и услуги, дека се користиме се помоќни технологии, дека ни се можности се поголеми, дека ни се подостапни други култури и народи со кои денес побрзо и полесно можеме да комуницираме, без разлика на кој дел од земјата топка тие живеат, некои темелни прашања на постоењето и живењето на човекот се и понатаму отворени. Дали луѓето поради поголемото имање на добра се подобри? Дали нивните меѓусебни односи се поквалитетни? Дали се порамноправни? Дали имат поголемо влијание во производството на својот живот? И на крај, дали повеќе одлучуваат за својот живот? Сите овие се и понатаму отворени прашања, бидејќи емпириски докази не го подржуваат ова наивно очекување на мнозинството. Дистрибуцијата на богатството во светот е неправедна и се поголема е разликата помеѓу богатите и сиромашните. Животните и сите останати прилики се исто така неравномерно дистрибуирани и се поголем е бројот на оние на кои им се достапните прилики во кои ужива малцинството.
Ако во развојот на обшеството една од константите е нееднаквоста и неправедноста во распределбата на богатството и животните прилики, тогаш е секој константа и нееднаквоста во пристапот кон знаењето и образованието. Политичките и стопанските елити во сите фази на развој на човековото општество воделе сметка во дистрибуцијата на знаењето и образованието и тоа многу внимателно земајачи ги во предвид сите потреби и цели за одржување на моќта. Се чини дека во тој поглед нема некој голем напредок во времето на класична грчка демократија, во која знаењето и управувањето со општеството е резервирано за филозофите, па преку средниот век во кој за знаењето доминантна грижа водела црквата, која заедно го управувала општеството. Во времето на хуманизмот и просветителството зајакнала свест за потребата на промена на таквиот поредок, но до денес во самата суштина битно многу не се променило. Дали треба да се запрашаме поради што денес се користи категорично идејата дека образованието може и мора да се организира исклучително во согласност со потребите на пазарот на работна рака? Тоа преведено значи дека денес образованието сака да се стави исклучиво во функција на економска и политичка елита, која е заинтересирана само за образование на потребната работна сила. На основа на оваа идеја може се заклучи дека образованието по својата рамка, содржина и достапност е сведено на факторот производство. Може да се образуваат само оние на кои таквото образование им е достапно и кои прифаќаат оваа редуцирана формула, ја прифаќаат оваа редуцирана формула образование. Значи, широките социјални слоеви се добро дојдени во системот на образование, само ако прифаќаат да бидат квалитетна и продуктивна работна сила. Работна сила која може да ги прифати нови технологии и работна сила која мора да ја прифати таквата своја обшествена положба. Тоа на крајот значи дека во современите услови, со современите услови, работната сила се трансформира во човечки капитал и дека таа останува да биде само фактор на производството ослободено од својата човечка и обшествена суштина. Следната последица на оваа фреквентна идеја е дека некои научни подрачи и образовни установи, хуманистички и обшествени, се практично непотребни, бидејќи како што може да се заклучи, тие не произведуваат употреблива и профитабилно знаење. Тоа на крај би значило нивно укинување или сведување на минимум, бидејќи и така нема доволно количина на јавни средства за финансирање на непродуктивниот и непотребниот научен образовен погон. Токму поради овие состои би се поставило прашањето, дали современата наука и образованието може да бидат фактори кои ќе ја променат состојбата на кризата? Може ли образовниот систем да биде двигател на промените на подобро? Во нашето време денес ова прашање дефинирано со стагмата «Обшество на знаење». Во поедноставна слика на историски развој тоа би значило дека после земјоделското, индустријското, постиндустријското обшество доаѓа обшеството базирано на знаење. Овие имења се настанати така што поедени историски времења се именуваат спрема доминантниот фактор на производство, па на основа на тоа во функција на производството се анализираат земјите кон работната сила капиталот. Денес се додава и знаењето како фактор на производството. Знаење кое само делно се стекнува во системот на образованието. Треба да се има на памет дека денес многу автори предведуваат на заблудите за способноста на образованието да ги промени луѓето и обшеството како и на заблудите кои постојат во поглед на идејата за обшество базирано на знаење. Затоа вие, млади колеги, искористите ја можноста која имате и стекнете знаење кое вие сметате дека ви е потребно за животот кој е пред вас. Стекнете знаење за животот, станете похумани, потолерантни, станете вистински луѓе за да ги изведете промените кои треба да се случат во нашето општество. Бидите вистинската авангарда на вашето време. Вие сте реалноста, се друго е само илузија. Имам уште малку. Ви посакувам среќа и успех во годините на вашето студирање на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ви посакувам да ги остварите вашите соништа. Ви посакувам да бидете идните лидери на нашето општество и еднаш за секогаш вашата генерација да ги оствари соништите на сите претходни генерации за едно европско општество по-хумано и по-извесно. Да живее нашето универзитет, нашата алма матер.